Рицко-планинско рели од речиси 60 километри, со попатни застанувања и разминувања со армиски машини што пробиваат патишта на непристапен терен. Така отприлика изгледаше нашата посета на воениот полигон Криволак. Домаќини ни беа воените инженерци, кои интензивно го средуваа теренот за престојната меѓународна вежба Одлучен удар 21. Веќе втора година сме овде на армискиот полигон, каде што со мојата чета ги извршуваме инженерските задачи во склоп и на рамките и активностите за подготовка на престојната вежба Одлучен удар 21 и Defender Europe, дел од вежбата Defender Europe 21. Со својата конфигурација, Криволак е погоден за симулации на речиси секој тип војување. Како од подземја се издигнуваат нови механизирани мети, шини за подвижни цели, места за набљудување, магацини. Сето тоа поврзано со околу 100 километри нови и обновени патишта. Заслужни за модификациите и новитетите на теренот се припадниците на инженерискиот баталјон од Армијата на Северна Македонија. Ним, пред два месеци им се придружи и 15-тиот инженерски баталјон од Вооружените сили на САД. Покрај искуството кое што го разменивме за време на заедничката обука, исто така разменивме и нови погледи во однос на механизацијата, во однос на мобилноста и во однос на изградба на инфраструктурните објекти кои што и проекти кои што ги реализиравме во изминатиот период. One of the things that we were able to learn and take away from Една од работите што ја увидовме кај македонската армија е дека нивните оператори се исклучително вешти. Тие поминуваат по 15 до 20 години со опремата и имаат многу повеќе искуство. Едно од главните достигнувања е пробивањето на 62 километарска обиколница низ Криволак. Моментално сме стигнати до последната, односно завршната фаза, каде што можевте да забележите, веќе почнуваме со тампонирање, односно привршување и стабилизација на земјиштето, односно на материјалот кој што го поставуваме. Резултат од двомесечните заеднички активности се и нова полетно-слетна патека за беспилотни летала, како и магацин за чување на метите. It's been a great 2 months while we're out here. We haven't had a chance to do a project like this before. Поминавме два одлични месеци овде. Не сме имале претходно можност за ваков проект. Одлично беше. Научивме доста. Не очекував дека ќе завршиме толку многу задачи. Модификации на теренот се секојдневие за македонските и за американските инженерци. Велат дека е гордост да се биде дел од инженериски баталјон. Да се биде инженерец претставува иновативноста, храброста, гордоста и пред се честа кон професијата. The engineers pretty much Инженерите прават речиси се. Ние го водиме патот, создаваме можности за борбените сили да ги постигнат своите цели. Единиците спијат во бараките што ние ги градиме, се движат по патиштата што ние ќе ги направиме. Инженериските баталјони ќе заминат, но зад себе оставаат инфраструктура, што ќе им послужи на армиите што како дел од НАТО ќе вежбаат на овој полигон. За Гласот на Америка од Криволак, Тоше Огњанов.